Баш заради тој свој квалитет, оваа кинеска маст му има неколку пати спасено животот и на Брус Ли. Он бил меѓу првите што ја употребувал. Човекот многу пател од хемороиди. И секогаш си ја носел кинескава маст со него. Еднаш така искочил у парк да си го прошета кучето, али за белја го нападнале некои бандити. И некој од бандитиве да ти му мавнал клоца и му ги активирал хемороидиве. Пошо биле овие многу бандити, ве се наредиле многу да го тепаат и му текнуло дека носи кинеска маст. И само шлак, шлак, ја! Им хухнал и сите ги комирал. Абе, кинеска маст, не за джабе овој нашиов Хорхе Иванов за неа рече шашава, али делуе. Господ да ги поживе Јао Минг, Мао Це Тунг, Ли Нинг, Джеки Чен и нормално Брус Ли. И ја така, следниот ден одам у оваа аптекава, идам кај оваа аптекарка, ви викам, еј, се извинам, јас сум оној со хемороидите, еј, вика, чекайте, ќе ви дам од кинеската маст. Не, викам, нема потреба, овај, ова, она, али да ви кажам само како ги решив ја. И нели, кога дојдов дома, турив на тоа на влаката, од маста, ја брцнав позади, ја зашрафив, и право да ви кажам, глатко ми влезе. Дека више ја имав изгубено, нели, невиноста, која ми ја уштека онаа кабелската. Ми влезе као локум, уопште не сум имал тегоби. И само што ја турив, после 5 минути, газов ми се олади, ко некој да ми турил руменко на стапче. Вториот ден, гледам, на чаршавот нема крв. Абе, се осетив, ко да сум дал гол у финале на Лига на шампиони. Ко голот на Дарко Панчев? Третиот ден сватив дека сум ги решил хемороидите со кинеска маст од 130 денари. И уствари ја после тоа отидов кај таа, нели, аптекарката и даам ова цвеќе, овај бомбонера, све што треба, сокче. Она ми вика, нели, не може, вика, што сеа за хемороиди ти ке ми даваш? Ако, викам, ја сакам да ви дадам и помогнавте да ги решам хемороидите, па боле на вас да ви дадам бомбонери и сокче отколку на оној винокуров 4500 денари за третман. И право да ви кажам, од тогаш на секого ја препорачувам оваа кинеска маст. И не само тоа, него таа ми помага подобро да ја разберам болката и маката кај луѓето. Е, баш пред некој ден се шетам на плоштад и вака од спротива го гледам овој новинаров со големиот стомак, што носи мајци Македонија до Гренланд. А има уште една мајца, ги менја. На неа пишуе, вчера у Брисел јадев купус кисел. И иде така сретен из плоштад, го испрчил тоа стомакот, и ја му викам, викам, знам зашо си весел, си се подмачкал ти со кинеска маст. А он крева рука вака и ми вика, Мирка ми ја даде. И така, ја, он и таа Мирка решивме да основаме Сдружение на обожаватели на кинеска маст. И толку му се допадна идејава на овој новинаров, што речи емисија ќе направи ако треба. Иначе, јас сум Ераклија на мал футбол, играв пред некој ден мал футбол, и како се падна, немавме голман, застанав да бранам. Која Јоцо Снагата, другар ми играше од спротивната екипа, го гледам, прима топка тамо на центар и почиња. Меси, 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 ми влезе у 6 метра. Леле, луѓе, ко ми ја пукна со волеј. Шо би рекле струмичани, ми со капа јајцата. Особено левто. А јајцето ми стана као јајце, али од ној. Шом го видов, сватив шо значи она која на некој што ти досадува ке му кажеш, ај откачи се, ми ги отече јајцата. Джабе мене и оцо ми се извинуеше дека наводно сакал да ме лобуе, али така му се откачило. Абе, не знам како стигнав дома. И кога стигнав дома, ми дзвони мобилен. Крева ми и оцо Снагата од тамо.
бате, много ми е жал за твојот лев ташак. Али види, на клиника работи кумот Борче, па можеш утре да отидеш кај него, он ќе те однесе да те провери куролог. Викам, да ме провери кој? Викам, Јоцо, ти сигурен си дека докторот се вика куролог? Не бе, вика, докторот се вика Стојчевски, али е куролог специјалист. А мене ми се виде малце чудно, ама си викам, има логика. Знели, доктор за мажи за доле да се вика куролог. Али се збунив, која ми текна, си викам, добро, зашо онда докторот за доле за жени се вика гинеколог, а не се вика... Знаете ли како? И јас следниот ден идам у болница, ме пречека тој кум Борче, ме однесе као овој уролог. Значи, една буква чудо прај. Ме однесе кај него, овој ми вика со облечи се, јас се соблакам и со рацете вака. Он ме глее и ми вика, зашо се држиш бе со рацете доле? Абе, му викам, докторе, дедо ми има кажано кај доктор со празни раце не сиде. Абе, не ади гомна, ми вика, е легно е да ти правам ехо на тестиси. И го уклучи тоа апаратот, и у тој момент влага унутра ординацијата една медицинска сестра со толкај рингли. И ми ничко упорнич. И јас се покривам, нели, за да не ме види, која гледам, више салфетка ставена преку срамотијава. И си викам, докторов муња, е! Влага сестрава со сонда, му ја дава сондава и му вика, докторе, еве ви сонда, и ме поглед на мене, ми развече една насмевка од дуво-дуво и излезе надвор. Докторот ја зема сондава, ја уклучи, зеде една жута туба, као вие майонез кај Чичо Стоилко, и зема ждраков дека меѓу папокот и ташаците. И зема тоа сондата и зема да размачкуе. Леле, луѓе, која се закашка тоа влакната шо ги имам со тоа майонезот. Мислам, еве ги влакната, замислете го само майонезот. Абе, таков улепе не сум било тинеджерски денови, која голем хит беше Трејси, ние ти се восхитуеме. Jedan od najvećih idola, osim Novaka Đokovića, koji inače mnogo predivan čovjek, mnogo predivan čovjek, kakav mu je ćale, on je super ispo. Znači, stvarno, obožavam ga, obožavam ga, obožavam ga, on je sve što mi nismo. Ako ikad ima, jel volite vi Novaka, gledate? Da, pa da, jel ste ikad gledali svoju kevu, dok urla na TV, dok igra Novak Đoković i shvatili koji ste promašaj od sina? Svi kad gledaj Kevu kako urla na TV, onda se okrene ka tebi i kao, a što ti ne možeš ovo, i na šta ličiš, bre. Novak Đoković je najbolji idol koga mi imamo. Ne ulazi u skandale, ne drogira se, ne vara ženu, ne kurva se, ne radi ništa, što kao, ludilo. Ja gledam njega i shvatam koje sam ja govno od čoveka. Ne samo ja, svi vi, pičko amateri, da. Svako od nas da se sutra probudi kao Novak Đoković sa 150 miliona dolara, niko od nas ne bi bio u fazonu, idem da ne jedem gluten i vežbam 6 sati dnevno. Svako od vas bi bio u fazonu, idemo u kafanu da je kupimo. Ja bi bio još gori, čoveče. Ja da se sutra probudim kao Nikola Đoković, teniser broj 1 sa svim tim parama, ja prvo bi raskinu s mojom devikom. Onda... Ne bi bio s onom Jelenom, ona je divna, ona izgleda kao princeza. Našao bi neku raspalu sponzorušu. Jebo bi je na oba načina koja znam. Onda bi googlao malo onako na internetu, onda bi došao i rekao kao, e, dušo, danas probamo analno. A ona bi bilo zona, ajde za Srbiju. Onda bi ja prsao sa mozgom, jer svi muškarci imaju taj deo gdje samo prsnu u jednom trenutku, gdje krenu one najgore stvari, ono što krijemo od vas u svakom trenutku. Onaj deo koji krijemo, ako vi ženi kad budete mogli da čitate misli na 2 sekunde i pročitate šta se tu nalazi, muškarci bi bili mrtvi 3 sekunde. Znači, ti najgori delovi tu, samo bi se to, i samo bi došao kod nje sa kašikom i rekao, iskopaj sebi oko da te jebem u lobanju.
Ona bi rekla, neću, ti si lud, nećeš, nećeš, dobro, odem, izgubimo od Rodžera Federera, dolaze novinari, Nikola Đoković, što si izgubio, evo te, a pa znate, moja devika nije htjela sebi da iskopa oko da jebem u lobanju. U tom trenutku, svaka sponzoruša na planeti Zemlji mi iskopala svoje oko i krenula da me juri po gradu. Jelena Karleuša bi napisala knjigu, od uvek sam želela da budem kiklop. Drugi ovaj idol koga mi imamo je Nikola Tesla. Mi njega obožavamo, stvorio je struju, sve to, ali onda naučiš neke stvari o Tesli i u fazonu si, brate, ko je đubre ovaj Tesla bio? Ste vi znali da je Tesla mrzeo cigane? Sad ste zbunjeni, kako Tesla mrzeo cigane? Tesla je mrzeo cigane! Tesla je bio lik koji je posvetio ceo svoj život da napravi struju bez kablova. Uvijek im treba malo. Uvijek vam treba malo, drago mi malo. Uvijek je u fazonu kao, imao je neke kablove bakarne, jebote, izašao jedan dan, nije ih imao, jebote, rekao je, mamu mu jebem, sad će, pa nek ukradu vazduh ako mogu, pička i baterina. Drugi lik koga mi volimo je... Skuo sam se, brate, bil. Istopio sam se, izgirosio sam se. Da. Našu azbuku je smislio Vuk, znate čemu pričam? Azbuka. Vi koristite delove. Ja. On je smislio azbuka i mi njega svi volimo. Imamo ga na novčanici, mnogo dobar čovjek. Jef? Ja, to je to. Ali morate kapirati, on je stvarno bio velika pička. Je li on tu azbuku pravio između dva srpska ustanka u Beču? Mi ovde, do ovde krv, krv do kolena, oslobađamo se od Turaka nakon 500 godina, dižemo ustanke, maksakr na sve strane, a on sedi u Beču i kao, e, slušaj ovo, J. Ali dobri smo u sportu, je li tako? Smo dobri u sportu. Ali pratite olimpijske igre? Ko prati zimske olimpijske igre? Stvarno? Vas dve pratite zimske olimpijske igre? Svaka čast. Ja obožavam zimske olimpijske igre. Zimske olimpijske igre su gdje gravitacija pomaže. Gravitacija je tvoj saveznik. U letnjim olimpijskim igrama sve što radiš je protiv gravitacije. Baci koplja, ono ide gore, pa će gravitacija ga spustiti dole. Baci disk protiv gravitacije, skoči u vis protiv gravitacije. Na zimskim olimpijskim igrama, šta god da se desi, gravitacija će da te spusti dole. Ja obožavam da gledam, uvijek su oni skokovi kao, evo ga Jorgen Fjorgen i on skače, i skače, i otpala mu je jedna skija, otpala mu je druga skija, i Jorgen Fjorgen pada, i Jorgen Fjorgen više nema kičmu. Jorgena Fjorgena ćete gledati za dve nedelje na zimskim paraolimpijskim igrama. Jedina svrha zimskih olimpijskih igara je da napravi igrače za paraolimpijske igre. Zimske olimpijske igre i rat u Ukrajini. Jao, kako ste lagali kad ste rekli volite crni humor. Neozbiljno, ja sam uvijek se pitao kako izgleda... Znaš kad pravi onaj bobsled tim? Kako izgleda paraolimpijski bobsled tim? Jel uzmu pet Nik Vujčića? I napune ga onako ko pes bombonice. Ko redenik metaka. Kako se trudi da se ne smeje, uživaj. I samo ga gurnu onako i kao... Vidimo se na to, gravitacija pomaže on kao... Znaš ko, ne, uglavnom sportisti koji dožive neku povredu krenu posle da igraju na paraolimpijskim igrama. To je uglavnom neko pravilo. Zato ja mislim da bi Michael Schumacher bio stvarno dobar paraolimpijski skijaš. Prvo, ne moraš da ga pitaš za dozvolu. Možeš samo da lažeš da je rekao da. I onda ga zavežeš za one skije. Na vrhu i kao, samo gledaj okolo da ideš ovaj put. I gurneš ga dole, baciš ga. Zajebavam se! Ja, ne, ali drago mi je, samo se svi smete, ima slike, nema tona, ali to ćemo posle da pričamo. Ko ima decu, ajde da vam sad zasiram život. Eee!